Денеска во јавното обвинителство сум присутен како оштетена страна или сведок по основ на пријавата поднесена од страна на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Иако знаете дека јавно изразивме сомневање и непризнавање на правосудниот систем во Република Македонија, сепак сакам да потенцирам дека пријавата која што ја поднесевме е од причините кои што и претходно ги соопштивме. Да оставиме трага, да покажеме дека го почитуваме Уставот и законите во Република Македонија и истовремено да испратиме порака дека знаеме дека дигнитетот на институцијата, обвинителство како и другите правосудни органи е нарушена само од поединци. Поголемиот дел од луѓето кои што работат во овие институции, вклучително јавното обвинителство, се честни луѓе кои што честно се извршуваат својата професија. И во тоа име се уште продолжуваме да негуваме надеж дека ќе постапат исклучиво по законот и Уставот на Република Македонија, ниту повеќе, ниту помалку. А со тоа ќе испратат силна охрабрувачка порака за ова наше општество. Ќе испишат историја и тоа ние јавно ќе го поздравиме. Се надевам дека ќе се враќа довербата паралелно со вистината за Република Македонија. Довербата во институциите од правосудството ќе се враќа паралелно со вистината во Република Македонија. Како се враќа довербата во институциите? Апсолутно времето ќе го покаже тоа, заради тоа што самата вистина и отварањето на вистината испраќа една друга порака. Никогаш повторно да не се повтори ова што се случува. А повторањето не е само со тоа што некој се дрзнал да слуша толку многу граѓани во Република Македонија, туку последиците допираат до сите пори на системот во кој што живееме. Да, една част средба има. Не се коментираат. Самите прашања заради тоа што е поставката. На председателот на Морската комисија да одложи посетата на Република Македонија и со тоа не би да даде знаење дека нешто во државата не е се случило во. Ева вака, јас не би сакал да давам нешто дополнително како наметнато мислење, и вие новинарите и граѓаните согледувате како реагираат меѓународните институции, заради тоа што ако некој се обидува преку перјаници на власта изразени како поединци или одреден медиум да го залажува својот собствен народ, луѓето, поголем број граѓани на Република Македонија, но секако и упатените во меѓународните институции многу добро знаат и отприлика се им е јасно што се случува во нашата земја. Јас би застанал овде, утре, задутре, се надевам ќе бидете и на прашањата кои што ги поставувате со одговорите. Во однос на пријавата за случајот Пуч, исказ кога ќе дадете? Тоа зависи од, како што знам, не сум правник, кога ќе бидеме повикани, како осомничени од јавното обвинителство. Таму се уште не сме повикани, ниту јас, ниту некој од луѓето што ги познавам кои што се во притвор, а знам дека тие ќе одлучат кога ќе има доволно докази. Значи таму нема ниту обвинителен акт, ниту некој друг вид на постапка. Благодарам.